Македонија е најнеслободна земја во Европа. Тоа кажуваат сите извештаи и на меѓународни релевантни организации и институции и на организации од земјата како што е ЦИГ, меѓу тоа и многу други релевантни организации. Зборуваме за една медиумска слика во која медиумите се во тешка криминална спрега со криминалци на највисоки позиции на моќта политичка, финансиска во земјата веќе долго време. И толку би кажал за слободата на медиумите. Мислам дека не мора и не може да се каже повеќе од тоа. Тоа што мене ми е многу важно денеска да кажам и пред камерите и пред вас е дека во последните години, повеќе од 10 се, меѓутоа како што поминува времето, би рекол од ден на ден, медиумската слика во целиот свет се меѓу. Ние имаме ситуација во денешно време кога неговото величество, медиумот, повеќе не е неговото величество. Ние имахме со децени состојба на глобално ниво, а се разбира тоа жестоко се експлоатираше во земји како што е Македонија, во која медиумите беа бастиони, во кои има уредници, во кои има газди, во кои има газди од Сенка, во кои има новинари, техничари, монтажери, заменици уредници, приправници, портири и што уште не. Камермани, нивни асистенти, светломани, микромани и така натаму и така натаму. Во денешно време тоа сето може да го замени ова мала напад. Неговото величество медиумот или медиумите повеќе не се непремостливи бариери за граѓанките и граѓаните да дознаат што се случува во нивниот град или во нивниот држава. Во денешно време оние што се на социјалните мрежи и кои имаат доволно среќа, малку умешност и се разбира храброст тоа да го објават, можат да постигнат многу повисока видливост, многу поголеми тиражи и да не се грижат за тоа дали некој спонзор ќе им откаже љубов и нема да им даде пари. Да не се грижат за тоа дали некој политичар ќе се налути. Напротив, тоа го прават за да налутат некој политичар. Не се грижат за тоа дали некоја влада донела некаква стратегија која е погубна за слободата и демократијата и за владењето на правото. Едноставно тоа што го гледат, тоа го снимат и го прават веќе. Додека робустните машинерии на медиумите се обидуваат да се тркаат со времето и со минутите, со секундите, да се пробираат из лавиринтите на комерцијалните пораки кои се не се кое само во рамки на рекламите, туку напротив, се во рамките токму на вестите и на информативните содржини, тие граѓанските новинарки и новинари, додека се случува нештото, снимаат, пишуваат, испраќаат и доживуваат барем неколку минутна слава на социјалните мрежи. Тоа ги натера и традиционалните медиуми да почнат да размислуваат поинаку, да се отвараат кон својата публика. Меѓутоа, најчесто тоа го прават по пат на трикови. Изгледа така, меѓутоа ни оддалеку не е така, бидејќи спонтаноста, отвореноста, демократичноста на медиумите се уште и во целиот свет, а особено во земји како Македонија, е под голем, многу сериозен, дебел знак на прашање. Од тие побуди да дадеме простор како организација на граѓанските новинарки и новинари, да ги охрабриме, да направиме едно место каде што може да се научат неколку трикови повеќе. Ние го започнавме овој проект, кој го поддржа, и имаше слух за него, токму National Endowment for Democracy. Тоа е една ситуација во која ние се обидуваме да влеземе во срцето на настаните
иако сме организација, да искомуницираме со една голема структура, каква што е општеството воопшто, граѓанките и граѓаните, а особено активистите на теренот, оние што се на протестите, оние што се на барикадите на слободата и демократијата.